Фудбалските прволигаши во недела ќе го одиграат редовното 24-то коло. Екипата на Шкендија на домашен терен ќе има лесна задача, со оглед на тоа дека за противник ќе го има составот на Македонија Ѓорѓе Петров. Далеку потежок предизвик ќе имаат фудбалерите на Ренова, кои ќе му гостуваат на директниот конкурент Силекс во Кратово. На останатите надпревари од првата лига ќе играат Победа Брегалница Штип, Шкупи Пелистер и Вардар Работнички. Во второлигашката конкуренција утре започнува третиот круг од надпреварувањето. Фудбалерите на Тетекс имаат тешко гостување во Турново против составот на Хоризонт. Надпреварите од втората лига се играат утре со почеток во 15 часот, а на останатите дуели ќе се сретнат Евромилк Тиквеш, Скопје Влазрими, Новац и Вардар Неготино и Академија Пандев Металург. Регуларниот дел од одбојкарските првенства во машка и женска конкуренција се пред самиот крај. Викендов ќе се одиграат надпреварите од предпоследното 13-то коло. Во машкиот дел од првенството екипата на Лешо ќе гостува во Скопје против составот на Вардар, додека на останатите надпревари ќе се сретнат Шутова Лирија, Пробиштип Струмица и Студент Борец. Во женската одбојкарска лига екипата на Бамикор на домашен терен ќе го пречека дебютантот во лигата Наковски Волеј од Струмица. Вториот тетовски представник Универзитет Тетово ќе има тешко гостување против лидерот Јанта Волеј од Скопје. На останатите два надпревари ќе се сретнат Пелисер Волеј Македонија Макс и Студент СВСК Куманово. Лина Ѓорчевска заедно со партнерката Бернарда Пера од Соединетите Американски Држави се пласираа во полуфиналето на турнирот во конкуренција на двојки во Санта Маргарита ди Пула, Италија. Македонско-американската двојка во четвртфиналето беше подобро од првите носителки Валентини Граматикополу од Грција и Вероника Кудерметова од Русија со 2:0 по сетови. Двата сета им припаднаа на Ѓорчевска и Пера со убедливи 6:1 и 6:3 и за само 56 минути игра обезбедија пласман во полуфиналето. Во следната фаза Ѓорчевска и Пера за противнички ќе ги имаат италијанските тенисерки Аличе Матеучи и Камила Росателло.